Драги пријатели, чест ми е да се обратам на годинешниот самит на Македонија 2025. Како и на сите претходни собири и сега, целта на самитот е да понуди визија за напредокот на нашата заедничка татковина. Годинава таква визија ни е повеќе од потребна. Во извештајот од последната Минхенска безбедносна конференција се вели дека во многу држави е забележана појавата на така наречена колективна беспомошност, поради бројните и испреплетени кризи што меѓусебно се зајакнуваат, почнувајќи од пандемијата, преку климатските промени и миграциите, се да геополитичките тензии и судири. Тоа е чувство што го споделуваат милиони, практично на сите континенти, дека наспроти сите стратегии и ресурси на располагање, невозможно е човештвото да ги реши клучните предизвици на нашето време. Кога луѓето престануваат да веруваат дека можат нешто да променат, тие едноставно се помируваат со судбината. Според најновото истражување на Светскиот економски форум, посветено на глобалните ризици, само 16% од испитаниците се оптимисти за иднината на светот, а одва 11% веруваат дека светот брзо ќе се опорави од овие кризи. Најголем дел очекуваат наредните 3 години да бидат тензични и неизвестни, со малубројни релативни победници и многу губитници. Главната прогноза е дека високиот јавен долг и геоекономските судири ќе предизвикаат кризи што ќе ги одбележат наредните 10 години. Меѓутоа, најголемата опасност за општествата не се нужно самите кризи, туку ставот кон нив. Дилемата е дали ќе бараме решенија или по линија на помал отпор ќе се препуштиме на текот на настаните. Во овие непредвидливи времиња, успехот на македонската економија ќе зависи не само од надворешните фактори, врз кои не можеме да влијаеме, туку пред се од посветеноста на внатрешните реформи. Отпорноста кон кризите не е само материјална, туку и ментална. Ако сакаме колективната беспомошност да ја замениме со колективна надеж, ќе мора да посегнеме по клучниот ресурс, а тоа е волјата. За таа цел и сме собрани тука. Македонија 2025 беше формирана во предвечерието на глобалната финансиска криза од 2008-та. Од своето основање до денес, организацијата успеа да му помогне на македонскиот бизнис да преброди неколку национални и глобални кризи, да инспирира нови генерации бизнис лидери, да привлече бројни странски инвеститори и да ја одржува надежта дека можеме да ја менуваме реалноста независно од контекстот. Со една таква увереност на почетокот на мојот мандат ја иницирав рамката за развој МКД 2030 како заедничка платформа за долгорочна визија за развојот и иднината на Северна Македонија. Целта беше да се изгради надпартиски национален консензус околу приоритетите неопходни за забрзан раст и подобар живот на граѓаните. Проектот го започнавме во многу поповолни услови од сегашните пред почетокот на пандемијата, во време кога се заокружуваше нашата интеграција во НАТО и кога европската перспектива изгледаше многу поблиску. Денес, после 3 години, светот изгледа драматично поразлично. Пандемијата предизвика глобална рецесија, енергетска криза и ценовни шокови на глобалните пазари. Во 2024-та глобалната економија ќе биде за барем 2,3% помала отколку што би била без пандемијата. Руската инвазија на Украина доведе и до европска енергетска и прехранбена криза. Паралелно на тоа се соочуваме со блокади на европските интеграции и иселување на младите. Да се формулира стратешка рамка за развој во услови на непредвидливи кризи и геополитички шокови е голем предизвик. Тоа е како додека играте надпревар да се менуваат не само правилата на игра и играчите туку и теренот. Но една наша стара мудрост вели секое зло за добро. Затоа и верувам дека е добро што МКД 2030 ја подготвуваме токму сега, бидејќи на тој начин развојната рамка ја калибрираме, водејќи сметка за најцрните сценарија и за најпесимистичките прогнози. Големите кризи им пресудија на многу стратегии и планови. Затоа, колку една визија е повтемелена во реалноста, толку се поголеми шансите дека ќе може да ја менува реалноста. Иако овој стратешки документ официјално ќе го промовираме дури наредниот месец, во оваа прилика би сакал сосема накусо со вас да споделам збор 2 за неговите 4 развојни приоритети.
Првиот приоритет е економскиот раст да биде најмалку 5% на годишно ниво, зашто предуслов е зголемена продуктивност и конкурентност на националната економија преку структурна трансформација на стопанството. Предност треба да им се даде на секторите што произведуваат повисока додадена вредност и да им се помогне на македонските компании да се вклучат во синџирите на додадена вредност и синџирите на набавки. Ќе треба далеку поголема државна поддршка за иновациите и за воведување на модерни технолошки решенија во производните и услужните дејности. Флексибилен и динамичен пазар на трудот е предуслов за брзо адаптирање на глобалните промени. Вториот приоритет е транзиција кон така наречената зелена економија, што е поврзано со редефинирање на македонската енергетска политика, дури и во овој период, кога фосилните горива се уште држат значаен дел од пазарот. Трето, дигитализацијата. Затоа што најголем ризик во 21. век е да се биде дигитален губитник. Националниот фокус мора да биде врз дигиталната инфраструктура, за да ја забрзаме и заокружиме дигиталната трансформација на општеството до крајот на оваа деценија. Четвртиот приоритет е образованието и инклузивниот развој. Поради дефектите во сегашниот образовен систем, младите тешко се вклучуваат на пазарот на трудот. Неопходни се системски зафати и вложување во секое образовно ниво, продуктивна релација меѓу образовните институции и компаниите, подигнување на функционалната писменост и подготвеноста на младите за кариерен развој. Со тоа ќе ја зголемиме вработеноста, ќе ја намалиме сиромаштијата и социјалната исклученост и ќе градиме инклузивно општество, не само за младите, туку и за сите ранливи категории граѓани. Почитувани присутни, сведочиме дека економските состојби не се менуваат од година во година, туку од ден на ден, па дури и од час во час. Многу наши бизнисмени и менаџери секојдневно морат да носат тешки одлуки. Соочени со суровото секојдневие, 2030-та изгледа далеку. Но ако наша цел е не само да обстанеме, туку и да напредуваме, ќе мора да го преобмислиме моделот на економскиот развој. 4 меѓузависни приоритети се клучни за нашиот напредок до 2030-та и потоа. Тие треба да бидат нашите константи, сосема независно кој утре ќе биде на власт. Убеден сум дека доколку се држиме до овие приоритети, не само што ќе го пребродиме овој турбулентен период со помалку загуби, туку и ќе создадеме услови за одржлив развој во иднина. Очекувам Македонија 2025, заедно со државните институции, со граѓанскиот сектор, академската и бизнис заедница, да биде витален дел од овој крупен национален потфат, за да создадеме колективна надеж за подобро утре. Помирувањето со судбината не е опција. Нашата подобра иднина зависи само од тоа дали ќе постигнеме национален консензус за овие прашања и дали ќе го почитуваме. Благодарам.